Добре, криптоентузиасти, пред нокешното гостување повторно во Криптохаб Малта, би сакал да го направам ово кратко видео, каде што ќе објасниме што моментално гледам на пазарот од технички аспект, иако моментално техничката анализа е малку, нели, во оваа ситуација помалку потребна од фундаменталната, но тоа не го менува фактот дека истата е се уште валидна. Прво и најбитно, како што кажавме, фичичкото позади. Значи, мораме да видиме кога ќе дојде моментот кога Джером Пауел повторно ќе уклучи принтерот и ќе почне да го прави тоа што го прави позади мене. Односно, мораме да видиме кои се реалните шанси дека тоа ќе се случи наскоро. Значи, како што веќе кажавме во вчерашното видео, повеќе од реални, затоа што прашање сега е веќе кога, не дали. Со тоа што уште еднаш ќе напоменам, значи моментот кога веќе престанавме да покачуваме rate hikes, можеме да видиме дека постепено и вредноста на доларот се симнува. Тоа многу пати сме го кажале. Значи, не е само овие катализатори кои што моментално ги имаме во криптосекторот. Многу од аналитичарите забораваат на се тоа кога ќе дојде момент на FOMO. Значи, кога имаме било каков тип на FOMO, забораваат веднаш дека DXY вестите се многу битни. Зошто го велам тоа? Затоа што не е само значи оно што моментално го имаме како позитивни вести за биткоин спот ETF, туку погледнете. И самиот пад, самата корекција на DXY и нашето односно вредноста на доларот помогна во овој голем скок на биткоин. Тоа не е само во односно биткоин. Можеме да ги погледнеме и стандардните индекси како S&P 500 и Nasdaq, оние кои што ги следиме на нашиот канал, иако има доста. Значи погледнете, не се само биткоин, туку и истите, значи и S&P 500 и Nasdaq се во пораст. Но денеска нема да разговараме за нив, денеска само на кратко ќе поразговараме за промената на политиката на Фед, која што наскоро очекуваме, и како тоа дополнително ќе ги забрза, значи, да речем, почетокот на full blown bull market, како и нели зголемувањето на вредноста на биткоин. Значи, можеме да погледнеме, многу е битно цената, односно вредноста на доларот да проложи да паѓа. Зошто велиме дека тоа ќе се случи? Затоа што уште еднаш ќе напоменам за оние кои што се можеби нови, нема да наругуваме премногу, затоа што ова сме го анализирали 5000 пати. Значи, погледнете, секогаш кога имаме големи rate hikes, како во оваа ситуација во претходниот период, во 2022 година, имавме, нормално, раст на DXY, а пад на сите ризични индекси. И обратно, како, иако се уште се зголемуваа овие rate hikes, гледаме дека се зголемуваат со многу помала количина, автоматски имаме пад на цената на DXY. Така да, во оваа ситуација веќе можеме да го видиме оној терк на намалување на вредноста на DXY, иако ова моментално е хоризонтално движење на истата, можеме да видиме како осцилатор, тоа многу брзо ќе се смени во моментот кога конечно Федералната резерва ќе најави дека завршила со нови rate hikes, односно со, така речено, контрахирање на капиталот во американската економија. Затоа е многу битно и од каде ова сето доаѓа, како што кажавме, значи два главни индекси кои што ги користи американскиот Фед, Федералната резерва која што одлучува за политиката на rate hikes, се прво невработеноста, а второ се стапките на инфлација, и тоа инфлација која што е нормална и ги опфаќа сите цени и сите услуги, и инфлација која што не ги опфаќа, тоа е кор инфлацијата, цените на горивата и прехранбените продукти. Со тоа што прво за невработеност, значи ќе добиеме стапката наредна на 8 декември, да видиме што на 8 декември моментално се очекува. Значи можеме Forex фактори да го користиме заедно со нели Trading Economics, тоа се два медиуми кои што даваат, така речено, своја процека на тоа што очекуваат за овие стапки. Значи 8 декември unemployment rate се очекува да се задржи на 3,9%, значи тоа е нивната проекција, истото можеме да го забележиме и од Trading Economics. Значи дека се повеќе и повеќе јавност очекува дека високо ќе се задржи невработеноста околу 4%, а знаете и сами 4% е границата од, да речем, нормала во кризно подраче. Се над 4% представува кризно подраче за американската економија. И они нема да си дозволат сега па да имаат енормно голема невработеност. Затоа е битно ова контрахирање на економијата да запре наскоро. Значи, знаете и сами сега да не го отвараме повторно тот плот на Федералната резерва, многу пати сме го покажале, по самиот тот плот они покажуваат дека очекуваат зголемување на невработеността и затоа е битно навреме да почнат со намалување на рестриктивната политика. Додека, вториот инструмент кој што го користат е самата инфлација. Знаете и сами,
границата на оваа инфлација е негде околу 2%, значи секогаш кога е блиско до 2% се рачуна како истата да е нормална и практично посакувано е да биде под 2%. Гледаме дека во однос на големиот раскол што го имаше, значи CPI инфлацијата достигна негде околу 9, додека core инфлацијата достигна нешто помалку. Гледаме дека моментално околу 6 беше. И двете се намалени доста блиско до 2%, односно CPI инфлацијата, кој што ги опаѓа сите цени и услуги, се наоѓа моментално на 3,2%, што е сосема солидно, значи само уште 1,2% над нормалата, додека кор инфлацијата се наоѓа на 4, односно 2% над нормалата. Со тоа што, кои се проекциите, значи ако погледнеме, треба да ги добиеме овие податоци на 12 декември, на 12 декември, погледнете. Значи, CPI се очекува да биде 3,2% според Trading Economics, за жал немаат, а имаат и за Core, односно да се зголеми за 0,2%, само да погледнеме моментално што се очекува овдека, значи Core инфлацијата според Trading Economics се очекува да биде иста, односно да остане на 4%, додека CPI да се намали за 0,1%. Значи нема големи промени, очигледно од двете, од двата, да речем, извора кои што ги имаме, но во секој случај, значи, овдека веќе влегуваме во вториот сегмент од три на политиката на Федералната резерва. Нормално дека нема веднаш да почнат со намалување на rate hikes, тоа би било многу булиш, значи ептен булиш за самиот крипто сектор, нормално за тоа ќе почекаме. Значи, очигледно сега ќе ги задржат овие повисоки rate hikes до 5,5% во одреден временски период, со цел да се утврди дека на вистина се приближува до 2% core инфлацијата и CPI инфлацијата. Е сега, проблемот е што ние се уште не сме влегле во тој период. Значи, моментот кога конечно ќе излезе самиот Джером Пауел, да се надеваме дека тоа ќе биде наследниот состанок кој што ќе биде на 13 декември, еден ден после овие податоци, и официјално ќе каже дека прекинуваат со rate hikes, тоа би значило промена на нивната политика во од првиот сегмент каде што се рестриктивни, кон вториот сегмент каде што се неутрални. Ова ќе значи многу позитивен бран на пазарот, затоа што ние можеме да видиме дека веќе, значи пазарот веќе се прилагодува. Погледнете, значи пазарот моментално на NASDAQ само што, тоа е направи нов, што убедливо не покажува дека се спрема за следен bull market, наспроти изказите на аналитичари како Герет Солој, каде што се очекуваше дека ќе продолжи во bear market, очигледно тоа не се случи. Дополнително кога ќе погледнеме дека ова е крајно bullish формација на bull flag, како и да е, нема да наблегуваме тоа денеска, како што кажавме, но битно е да се напомене дека очигледно, можете да погледнете, NASDAQ веќе има нов all time high. Тоа значи дека традиционалните пазари не веруваат во рестриктивна политика на Федералната резерва. Што и да зборуваат, они чекуваат дека ќе го сменат своето мислење многу скоро и ќе променат својата политика. Зошто? Затоа што гледаат истото што ние го гледаме. Се на линијата на криза со невработеност, се гледа дека самата инфлација веќе се корегирала масивно до оние, да речам, нивоа кои што ги очекуваме, така да нема причина и понатаму да проложи Федералната резерва, иако се уште се држат онаа реторика, нема причина да проложи. И дополнително, уште еден доказ за тоа е дека 99% од луѓето на investing.com веруваат дека нема да има нов rate hike. И тоа не верувам дека ќе има нов rate hike во догледно време. Нормално, овдека не ги ставаме Black Swan настаните, ако има некој воре да настане, уште еден ќе напомена како пандемија, војна и така натаму, тогаш веќе е сосема друга ситуација. Сега за сега, според овие економски услови, ние немаме потреба од нов rate hike и гледаме дека тоа пазарот го согледа. И затоа ние моментално имаме позитивно движење, како на S&P 500, така и на NASDAQ. Дополнително истото го гледаме и во криптосферата. Значи не е се оно што моментално сите сакаат да го представат, само нели, апликацијата моментално на BlackRock и на Vanguard и на Fidelity и на останатите за Bitcoin Spot ETF. Така да, во оваа ситуација, значи и DXY и неговото паѓање имаат голема улога. Додека ако погледнеме моментално на технички чарт, значи на страна тоа што вестите не покажуваат дека падот ќе проложи, значи ова официјално е у ствари dead cat bounce, кој што го добивме. Месечно ниво можеме да погледнеме дека истиот е многу солидно. Гледате, значи, до ова поле кое што моментално е единствениот, погледнете, единствениот, единствената свеќа во обратна насока, точно представува врвот, само момент, на ова движење нагоре на Dead Cat Bounce на DXY, значи технички предвидено ни е дека до тука оприлика се очекува да биде корекцијата.
веќе завршено, со тоа што ако погледнеме и корекцијата на Фибоначи, истата е 50% од ова неизино предходно движење. Значи дека корекцијата е моментално завршена и доколку моментално ја поставиме обратно, со цел да видиме која е следната мета на Фибоначи надолу, можеме да погледнеме дека прво, значи следна мета, како што можеме да видиме после целосна корекција до 100, би била, како што може видите сами, 94,895 оприлика. Значи, тоа е, нели, веќе следниот дел од bear marketот, тоа нема да се случи преку нас, да бидеме јасни, че потребно е време тоа да се случи. Со тоа што гледаме дека еве го моментот, прекршувањето, значи, моментално MACD само што ни даде потврда со оваа црвена точка, дека сигналната и базичната линија се свртени во надолна линија. VWAP е веќе во движење надоле. Со тоа што дополнително можеме да видиме дека и сток RSI е на 20 и во простор за движење надолу, иако е oversold, нормално ова е место каде што може да се задржи на полого време како нели корекција, затоа што е во bear market. VWAP веќе ја започна корекцијата надолу, рековме, и RSI е на вредност 54 и има уште многу голем простор за движење надолу. Значи, погледнете од претходните bear markets, значи истиот може да достигне вредност до 33, че има уште многу солидно солиден простор за движење надолу. Тоа е на месечно ниво. Значи, сте не забораваме дека моментално цената се налага на предходните два локални врвови, кои што уствари представуваат и врвот на, така речено, предходните bull маркети. Значи, тоест почетокот на предходните bull маркети во 2017, 2016 почетокот на 2017 и 2020 почетокот на 2021. Така да, затоа и цената моментално верувам дека ќе се задржи некое време овде. На неделно ниво имаме многу поясна слика, а тоа е дека, погледнете сами, значи се движиме точно до bull market support band. Знаете сами, значи вака веќе имавме доста анализи, посебно кога правевме altcoin анализи, значи моментот кога ќе успееме, кога ќе направиме неуспешен обид за пробив на bull market support band, правиме ретест на долната страна на bull market support band и повторен пад надолу. Верувам дека моментот кога ќе се одржи оваа конференција, доколку има негативен исход, и ако навистина Джером Паул излезе и даде негативно мислење во однос на нивната политика и истата ја смени, тогаш верувам дека многу лесно оваа корекција ќе почне да се движи повторно надолу. Исто така имаме и 100 неделната средна вредност и 50 неделната средна вредност, че оваа свеќе не е завршена, се уште може истата да се коригира надолу и да заврши под овие средни вредности, че останува да видиме овој месец, оваа недела како ќе заврши. Со тоа што добивме корекција на RSI од 66 до практично 42 и сега ова би било солидна корекција од нивото на 50 надолу повторно. Гледаме дека бранот на MACD и понатаму е во надолен терк и дополнително гледаме одлив на средства, одлив на капитал. Од зелено веќе е во црвена зона. Тоа е, ќе направиме само до неделно ниво, не гледам потреба да правиме на дневно ниво, затоа што денеска, за жал, и нема многу време, но гледаме дека се повеќе и повеќе се сугерира на тоа дека се приближуваме близко до потенцијално промена на Федералната резерва, а тоа дополнително го проследивме и со вестите вчера, ако се кеја да ви покажа вести, на кои што јавно се зборува моментално низ Wall Street, дека до март веќе се очекува целосно да сменат својата политика од вториот до третиот степен, односно од неутрален кон практично релаксирање на самата економија, односно quantitative easing. Тоа значи кога се очекува првиот rate cut. Тоа ако се случи, тоа ќе биде одлично за сите нас, но останува да дојдеме до тој момент нормално прво. Е сега, тоа е во однос на традиционалните пазари. Со тоа што можеме да видиме дека традиционалните пазари, исто како криптопазарите, се многу високи моментално. Погледнете, се ногаме во 68 грид, а после 70 веќе сме во екстрим грид, така да се ногаме многу високо на оваа скала, но тоа коинзистира со почетокот на следниот bull market. Уште еднаш ќе напоменам, значи историски гледано, ако погледнеме, значи секогаш кога сме имале вакви промени во трендовите, ние сме имали уствари почеток на bull market. Погледнете сами, значи претходно, ако ги погледнеме претходните два bull маркети, така, че ова е во 2017 година, погледнете, моментот кога DXY почнал да паѓе, ние имаме bull market како на Bitcoin, така продолжување на bull marketот и на S&P 500 и на Nasdaq, и обратно, уште еднаш чистата ситуација, 2020 година, падна DXY bull market на
биткоин bull market на S&P 500 и Nasdaq. Така да, в оваа ситуација, значи тоа е очекувано и сега моментално класично гледано ние сме во bull market затоа што DXY веќе е официјално во bear market, ова е само dead cat bounce кој што моментално треба да продолжи да се движи надолу. Не е тоа дали сака моментално Федералната резерва, туку и се врзани рацете. Ако продолжи на овој начин, ќе направи многу поголема штета на економијата. Така да немаат избор, само прашање на време кога ќе сменат политиката. Така да нас ни останува да чекаме и да акумулираме и ова само дополнително позитивно да се одрази во еден момент во иднина на целиот крипто сектор. Е сега, што се случува со крипто секторот? Иста ситуација, значи сме наоѓаме доста високо, 72. Значи, ова е доста високо за толку рано во одреден bull market. Односно, се наоѓаме многу високо кога станува збор за Fear and Greed индексот, кога станува збор за VIX индексот. Е сега, пред да продолжиме во следниот дел од анализата, што би сакал да ви покажам? Би сакал да ви покажам една интересна работа, а тоа е како изгледа следниот степен од Wyckoff. Односно, во овој дел со Fear and Greed индексот, многу добро можеме да поврземе што понатаму очекуваме од овој чарт. Односно, ако се сеќавате, значи ние овој чарт го следиме уште од почетокот на формирањето на оваа формација и моментално, како што кажаме, значи ова е делот каде што истиот излегува надвор од овој трейдинг рејндж и се придвижува кон следниот чекор, а тоа е дистрибуција. Но пред да стигнеме на дистрибуција, тоа е практично врвот на следниот bull market, кој што нема да биде сигурно месеци, па може би година од сега, треба да поминеме преку ова. А ова е сфера која што се нарекува mark-up. Односно, сега моментално се наоѓаме пред потенцијалната прва корекција. И тоа првите корекции, кои што може да видите, може да бидат масивни. Така да, не заборавайте дека во оваа ситуација голема е веројатноста дека ако добиеме корекција, истата ќе биде солидна. Значи, тоа не значи дека треба сега да продадеме се, значи, на вас останува, јас не можам да ви кажам што да правите, јас ви кажам што јас лично правам на пазарот. Во оваа ситуација, погледнуваме, значи, дека моментално се наоѓаме на овој масивен памп, кој што веќе го најавивме, и тоа посебно кога се наоѓаме во овие две корекции овде, дека прашање на време е кога оваа формација ќе се придвижи нагоре. Со тоа што сега, наша работа би била во следниот дел од анализата, да видиме кога потенцијално би дошла оваа корекција. Тоа можеме да го направиме на неколку начини, ќе разговараме малку подоцна, но е сега, ова ако го погледнеме назад, ќе видиме дека претходно веќе сме го виделе. Значи, оние кои што го следале мојот канал, иако јас ова тоа го работе преку чартови, значи јас не објавувам видеа, правев чартови, погледнете, истата ситуација. Значи, ништо ново, ништо невообичаено. Значи, ова е нешто што се случува декади назад, и секоја чест на Wyckoff кој што успеал тоа добро да го утврди. Погледнете. Значи имаме акумулација, така? Акумулација, имаме голем pump up, корекција и повторен pump up. Со тоа што овдека не сме имале неколку корекции, сме имале една. Затоа што ова беше само вториот дел од bull marketот и затоа немавме време за повеќе корекции. Значи погледнете. Имаме солидна корекција, со тоа што како кажав, корекциите може да бидат масивни, погледнете. Че оваа корекција е 25%, 25% и тоа во време кога цената на биткоин беше 53.000, за потоа да влеземе во последниот дел, а тоа е дистрибуција. Односно, тоа е моментот каде што треба да почнеме да продаваме од собственото портфолио пред да влеземе назад во следниот bear market. Значи, се наоѓаме многу далеко. Тоа се видам да ви го објаснам, дека моментално ни не сме ни почнале, така речено, да размислуваме за тоа кога ќе дојдеме до ситуација на нели. Оние висини каде што треба да почнеме да продаваме. Многу луѓето прашуваат дали ќе продавам. Не е нормално, затоа што ние се уште не сме ни почнале. Ова не е ни почетокот на bull marketот. Зошто? Затоа што ние се уште не сме направиле дури ни халвинг. Така, значи следниот халвинг ќе биде негде во април 2024 година, а сега моментално е декември. Че потреби се 4 месеци да стигнеме само до халвинг. Сега разговараме што до халвингот. После халвингот е веќе друга ситуација. Затоа и уште еднаш ќе напоменам. Значи, овој памп, ние не можеме да знаеме кога точно ќе заврши. Че ова може да трае, како што кажав, со месеци. Но можеме да ги очекуваме овие корекции. Така да, оваа стратегија која што јас се користам, која што е DCA, но е да речам стратешки DCA, затоа што јас купувам на корекции, значи со исклучок на оваа последнава, затоа што беше буквално пред апсолутен памп и тоа можеме да го видиме и го најавивме многу пати. Затоа и во оваа ситуација, значи сега ви кажувам дека следно што чекаме се корекции. Така да во оваа ситуација ние ги чекаме конечно да имаме некаква корекција на ово движење нагоре, пред да утврдиме кога потенцијално сме се ресетирале доволно на индикаторите за да купиме повторно. Чи тоа е мојата работа во следниот дел на markup, односно акумулирање на средства и кога ќе направиме доволна корекција да практично
вложам повторно во оние алткоини кои што сакам нели да ги купам. Со тоа што денеска ќе разговараме и за тоа колку е далеку алткоин сезоната, но Wyckoff акумулацијата ви дава еден јасен приказ за тоа каде се ногеме во еден целосен циклус на bull market. Така. И затоа ви ја покажам сега моментално. Е сега да се вратиме назад на тоа каде се ногеме во овој дел од чартот. Прво мораме да забележиме дека има енормен интерес за купување на биткоин. Енормен. Тоа ќе ви го покажам и со новчаниците на крај. А сега прво ќе го погледнеме во ликвидациите. Погледнете. Во текот на овие два дена, не денешниот, во овие два дена, значи вчера и завчера, биле елиминирани 203 милиони долари во шортс на четврти и 158 на пети. Со тоа што гледате, дури и лонг позиции се ликвидираат. Тоа е минимални корекции во текот на денот. Така, затоа што еднаш ќе напоменам, не е паметно леверидж и никогаш не препорачуваме на овој канал леверидж. Тоа е многу брз начин како да ги изгубите сите ваши пари. Со тоа што 200 милиони и 158 милиони ликвидации сугерираат дека има енормен интерес за купување на биткоин. Верувам дека ова се големи играчи кои што тоа го прават. Што ни останува на нас да бидеме паметни и да го искористиме ова во наша полза. Пред да почнеме со стандарден чарт, би сакал на брзина да ви покажа што случува со Хајке Наши. Значи Хајке Наши го потврди трендот, погледнете и сами, че ова минимална корекција, како што кажавме во овој момент, затоа што добивме свеќа нели со тело каде што сенките се многу поголеми, така е потребна корекција. Тоа го направивме и сега моментално почнува повторно овој тренд нагоре. Најчесто овие свеќи се најавување за промена на трендот. Со тоа што сега се придвижуваме повторно во следниот дел од овој тренд. Погледнете и сами, проблемот е што сега се наоѓаме во овој дел од трендот. Значи чисто за да ви биде јасно, значи ова што моментално го гледаме овде е уствари овој дел од трендот. И затоа велам дека ова многу лесно може да се претвори во ова. Се разбираме? Но, нормално, мораме да го следиме. Не можеме да бидеме сигурни во ништо и затоа мораме постојано да ги следиме овие промени, за да имаме по-јасна слика. Значи, секогаш имаме нови, да речам, случувања на пазарот, кои што мораме да ги следиме, за да знаеме што понатаму. Друга битна работа, кога останува за збор за Хајке Наши. Гледаме дека секогаш пред крајот на тренд на Хајке Наши, свеките стануваат се помали. Погледнете. Значи, без разлика дали е во една или во друга рачка. Значи, се прво се големи, а потоа трендот се променува во мали свеќи пред да имаме промена на трендот и обратно. Така, погледнете. И нели, она промена со свеќата која што има многу поголемо тело, многу помало тело од низините сенки. Погледнете. Така да, овдека веќе моментот кога достигнавме повторно 25.000, кога кажав дека ова моментално што гледаме овдека е практично уште една корекција од типот на Wyckoff, односно Signs of Strength, така се нарекува тој дел од Wyckoff акумулацијата, гледаме дека моментално е завршен. И дека од овде, со оваа промена на трендот, погледнете, веќе имаме зголемени свеќи, што значи дека трендот се уште силен. Значи, дури кога конечно ќе дојдеме до намалување на свеќите, погледнете, тогаш можеме да разговараме за потенцијална корекција. Сега за сега и понатаму продолжуваме во солиден тренд, како на неделно, така и на месечно ниво. Дури кога ќе добиеме или она свеќа со поголеми сенки од тело, или кога ќе добиеме намалување на самите свеќи, тогаш можеме да разговараме за промена на трендот. Најчесто во Хајке Наши, како што може видите, трендот не се менува нагло. Че многу редко се случува тоа како овде, кога имавме одреден Black Swan event. Така. Дури ако погледнеме за FTX, погледнете. Значи, тоа е енормен Black Swan event, за да може да направи ваков тип на свеќа, која што го променува нагло самиот тренд на Хајке Наши. Значи, Хајке Наши се многу подобри како свеќи за покажување на тренд на движење на одредено добро. Без разлика дали е биткоин, дали е било што друго. Е се, битна работа која што ја забележав, јас очекувам да се држиме многу повеќе, негде околу 42.000. Зошто? Затоа што во ова движење надолу гледам дека има една свеќа која што има солиден практично отпор и ако споредиме ова можеме да видиме дека кореспондира со овие нивоа. Погледнете. Значи дури ако го проложам ова како свеќа моментално, значи погледнете, ако ја спроведеме оваа свеќа наназад, погледнете. Прво ниво, второ ниво, трето ниво. Значи ова се места каде што е испочитувана и овде кај дури може да се каже и погледнете. Повторно испочитувана, значи повторно испочитувана, погледнете. Значи ова е ниво на опор кое што историски било или поддршка или опор на цената на биткоин. Така да во оваа ситуација јас очекував дека ќе имаме посилен опор, погледнете, како што овде ќе имавме опор, но гледаме дека тоа успеа да пробие многу лесно со тоа што не заборавите дека оваа свеќа се уште не е завршена, може истата да се врати и да заврши овде. Но како и да е, ова поле јас ќе го оставам, затоа што голема вероятност е ако пробиеме над него, да добиеме
корекција до ова поле по продолжување нагоре. Или пат, ако сме под него, тогаш може би оваа корекција ќе дојде малку порано. Мада според она што гледам моментално има енормен интерес на пазарот за продолжување на овој терк нагоре. Зошто го велам ова? Значи, сега ти ви кажам уште еднаш за примерот овде, така, се сеќавате? Значи, ево, ова е тој пример. Каде што рековме дека беа премногу високи, значи, моментално индикаторите на DXY, но истиот и понатаму продолжи, така. Историски гледано, еве уште еден таков, само што е многу подобар овој пример овде. Погледнете. Значи, иако индикаторите беа енормно високи, погледнете, над 70, така. Истиот се задржа над 70 или околу 70, погледнете. Уште од март 2022-та па до октомври 2022-та. Значи, над 70 RSI, а на недално ниво и понатаму DXY продолжил да расте. Така, 5 месеци, тоа е оно што ви кажав. Значи, како што можел DXY да расте 5 месеци, иако бил oversold, тоа не го менува фактот дека многу лесно тоа може да се случи и со биткоин. Зошто? Иста ситуација. Во DXY ние имавме вести со кои што секој месец или два месеци Федералната резерва додаваше нов рейт хайк од 0.75. Овде ке имаме иста ситуација. Ние имаме момент каде што во биткоин имаме позитивни вести и се чека од недела за недела дека потенцијално ке испадне одобрување на биткоин спот ETF. Плюс, да не забораваме дека имаме ситуација во која што чекаме и халвинг. Значи, ова се настани кои што се многу близко едно до друго. Јас верувам дека големите играчи се свесни дека корекција сега не е паметна и дека е добро да се акумулира, затоа што едноставно премногу фомо има на пазарот. Прво заради биткоин спот ETF, второ заради промената на политиката на Федералната резерва и трето заради самиот халвинг. И сето ова се одвива во следните неколку месеци. Зошто? Во јануари очекуваме биткоин спот ETF. Дури и да има корекција, јас не очекувам дека има голема корекција, затоа што од кој ќе биде одобрен биткоин спот ETF, овие луѓе треба да купат биткоин за да може да го продаваат на своите клиенти. Така. Второ, до март веќе се очекува да имаме дури и прв рейт хайк, а тоа е само 2 месеци после потенцијалното одобрување на биткоин спот ETF. И во април веќе имаме халвинг. Тоа се три потенцијални вести во првата четвртина и втората, почетокот на втората четвртина во 2024 година, кои што се сите позитивни за биткоин. Така да и да имаме корекции, не можем да очекувам голема корекција отворено, но не забравяйте още една работа на коментари. Много од нас се препираме за тоа како ќе биде, што ќе биде, што ќе се случи. Сега ќе кажем сите. Никој од нас не може да знае. Знаете зашто? Затоа што ниту еден bull market до сега ние не сме имале вакви играчи. Се разбираме? Ниту еден bull market до сега не сме имале волку организирани играчи кои што знаат од наше предходно искуство на други пазари да го манипулира пазарот енормно. Така да, ништо не исклучувам. Ниту голем пат, ниту голем раст. Зошто го велам тоа? Затоа што не забравајте дека овие луѓе кои што сега влегуваат на пазарот на крипто, посебно биткоин, се мајстори во манипулирање на пазар. Значи, они тоа го работат, тоа им е главна професија, манипулирање на пазари, акумулирање на ствари кои што луѓето ги сакаат, со тоа што прават фат за истите и потоа ги купуваат. Така да имате го тоа во предвид, никој не вели дека они не можат многу лесно да конструираат Blackstone event со кој што би ја бутнале потенцијално цената. За разлика од нас кои што сме неорганизирани, кои што хаотично делуваме на пазарот, ова е организирана група на компании, да ви биде јасно. Значи, немој да мислите дека нема контакт помеѓу BlackRock, Vanguard, Fidelity, Invesco, Vanek и да речем ARK Invest. Немој да мислите дека нема. Значи, има многу добра корелација, они знаат точно што прават на пазарот и дури и тоа да не го зборуваат затоа што тоа би било практично, некој би можел да ги обвини за олигопол и да ги тужи, иако тоа никош нема да го докаже, да не забораваме дека они многу добро знаат како се игра играта взаемно. Ова се најголемите играчи и никој од нив не работи еден против друг, да ви биде јасно. Они заедно работат против нас. Така да имате го тоа опреби. Така да не можеме да знаеме и ворете да шпекулираме. Нормално, на тој начин, нели, се изострува и техниката, се изострува и начинот на кој што истражуваме, но не можеме да знаеме со сигурност. Разговараме за играчи кои што никогаш не биле во овој пазар. Сега, за сега, оно што можеме да го направиме е да видиме што ни покажува техничката анализа. Гледаме дека многу високо се ногаат индикаторите, но се враќаме назад на оно што сега го разговаравме, а тоа е дека вакви високи индикатори може да останат на тоа ниво долго време, неколку и со месеци, доколку и понатаму имаме позитивни вести. Нормално не можеме да бидеме сигурни. Се што можам да кажам е сега моментално дека од овој момент понатаму продолжувам да акумулирам. И како и во претходниот период, кога ќе добиеме или енормни вести пред одреден скок, или корекција,
ќе алоцираме повторно на пазарот. Тоа е мојот план. Нормално, секој од вас треба да одлучи за себе. Со тоа што што можеме друго да направиме за утврдување на одредена мета, првенствено можеме да ги погледнеме претходните висини, да речем. Така, значи левели. Недално ниво гледаме каде е следната мета. Значи, следната мета на недално ниво ни е овој врв потенцијален од претходниот dead cat bounce, кој што е на 48300. И над него веднаш имаме 50000 психолошко ниво, кое што верувам дека ќе биде многу тешко за достигнување, посебно затоа што верувам дека многу од луѓето ќе земат профит на овој момент, затоа што поголемиот дел од луѓето купува овде кај мислејќи дека ќе се движиме нагоре до 100000. Така да, овие кои што купуваат тука, голем дел од нив ќе сакаат да излезат баш поради таа причина, да излезам на чисто и не ми треба ништо, зашто има многу такви луѓе, верувајте ми. Е сега, што можеме да направиме? Во оваа ситуација можеме да искористиме повторно Фибоначи и да погледнеме што ни покажува Фибоначи во однос на метите нагоре на следниот дел од ова движење. Така, значи погледнете. Веќе две мети се пробиени. Првата мета ни е на 36000, оприлика, и гледаме дека таа мета два пати, значи две недели поред ни било потребно да ја пробиеме. Втората мета ни е на 42900, што кореспондира со ова поле кое што гледаме овдека, горната граница на истото, и третата мета ни е каде? На 50000. Значи, ова не се коинциденции. Ова е само индикатори кои што во однос на историскиот преглед на претходниот чарт ни покажуваат мети кои што првенствено са логични во однос на други индикатори или пак трендови. Гледате, значи тренд во кој што имаме свеќа во обратен правец, кој што моментално ни покажува второто ниво, и третото ниво ни е во ова психолошко ниво на 50000, кој што моментално е практично третата од 4 мети на Фибоначи. Така да, максимално достигнување на 50000 е, како што можем да видим и според други техничари, да речем максимум кој што се очекува во овој прв памп после ова акумулација на лайков. Е сега, што можеме друго да погледнеме? Значи, многу битна работа е тоа што сега веќе официјално биткоин е во full blown bull market. Значи, гледаме дека трендот на овие бели линии понатаму е потврден, она што се бара за секој почеток, погледнете. Значи, имаме ретест неколку пати пред овие средни вредности на Market Cipher да потврдат следен bull market, и верувам дека тоа беше направено во овие неколку обиди. И моментално гледаме проширување на на Bollinger Bandот. Зошто го ведам тоа? Погледнете. Значи, ова е тој дел стеснувањето, каде што се завршува овој ретест, и ова е проширувањето во следниот bull market. Погледнете што се случува. Че ова е почетокот на тоа проширување кое што моментално го гледавме таму. Значи, следен bull market е повеќе од очигледно, тука нема муавет, и многу од луѓето кои што чекаа на 20 или 12000, уште еднаш ќе напоменам, чекање за да се купи на одредена цена е многу ризична работа. За разлика од тоа, купување на неколку одредени цени блиску до она кое што ни е мета, е многу попаметна работа, но нормално секој од вас треба да одлучи за себе. Затоа јас користам DCA. Така да, сега за сега, овдека трендот и понатаму ни е крајно булиш. Но се ногаме надвор Bollinger Bandот, не заборавајте, но повторно, погледнете историски. И овој терк може неколку пати, значи погледнете и сами, да се наоѓа на горната граница на Bollinger Bandот, кога се движиме во вакво макро булиш движење. Така да, ова е сосема нормално, не е ништо надвор од виденото, и дополнително овој притисок, кој што моментално ги ликвидира сите овие шортс, ни покажува дека се повеќе и повеќе интерес има за биткоин. Следна битна работа, оно што мораме да го забележиме над нас е дека нема опор. Погледнете. Значи, опорот беше практично во овој дел, каде што го имавме овој dead cat bounce. Над нас нема опор. Значи, погледнете, од овој момент, каде што се ногаме 44000, па нагоре, погледнете колку малко тргување има. Со тоа што сега овде ќе го проширам на целиот предходен bull market, на тој начин ќе можеме многу подобро да видиме што се случувало, и погледнете, уште еднаш. Погледнете, значи имаме овој врв овдека, каде што многу од луѓето купувале и продавале, затоа што е така речено dead cat bounce, е крајниот опор, последен опор, погледнете, 56000. Значи, се повеќе се намалува опор, погледнете колку многу имаме тргување во претходниот дел, така, во овој дел од VPVR кој што ни е локален, само на, да речем, врвот од претходниот bull market до неговото дно. Значи, се повеќе и повеќе се намалува, односно, ако претходно имало поставено овде одредени наредби за купување и продавање, се помалку ги имаме нагоре. Значи, дека се помалку опор ќе сретнеме при потенцијално движење нагоре. Тоа е многу битно кога станува збор за претходно тргување, и ова алатка многу добро ни го покажува тоа VPVR. Е сега, во однос на овој тренд, друга битна работа која што можеме да заклучиме се средните вредности и bull market support band. Се изтестиравме,
се пробивме и сега моментално гледаме дека и средните вредности ни го покажуваат истото како предходно, односно промена на нивниот тренд нагоре. Со тоа што повторно сега ќе добиеме Golden Cross и некои такви работи, но гледате дека Golden Cross е како и Dead Cross за касната работа. Односно, ова е работа која што веќе е помината. Значи гледаме дека веќе имаме памп, а ние го добиваме овој Dead Cross или Golden Cross многу покасно, затоа и не се толку веродостојни. Но е добра потврда, така да верувам дека многу скоро ќе видите 50 неделната, односно зелената, како ја поминува 200 неделната, односно црвената, а гледате овде кај црвената и зелената само што не ја поминала, значи наскоро ќе гледаме повторно bullish вести Golden Cross, а ние уствари Golden Cross веќе го реализираме. Така. Но добро е затоа што, пак ќе кажем, извинете на мојот, но овците на пазарот кои се нови, за нив тоа е голема работа и нормално дека ќе купат. Секако е добро за нас затоа што ќе носи нови луѓе кои што ќе купуваат на пазар. Значи, се е под нас, официјално се ногаме во full blown bull market за биткоин. Е сега, битна работа која што сакам да напоменам уште еднаш е алткоин сезоната. Што се случува со алткоин сезоната? Значи, сега сме моментално во видео, само да погледаме колку време. 35 минути. Добро, не е долго премногу. Значи, уште еднаш ќе напоменам на вчерашното. Биткоин треба да направи прво масивно движење. Не зборам масивно, значи многу луѓе кои се нови очекуваат дека биткоин ќе порасе 5% и после сите ќе почне да расте. Значи за овој макроциклус на алткоин сезона, прво е потребно етериум да направи енормен памп. Тоа го покажаме вчера, денеска нема да напоменуваме многу, да направиме анализа, тоа ќе биде во алткоин видео за анализа, но битно е дека дури откако е сега ќе ви покажам како тоа изгледа на макроциклус. Многу пати сме го покажали, но сега ќе го покажам повторно за да имате представа за што ви зборувам. Значи, што ќе направиме? Ќе го земеме овој чарт овдека затоа што е најчист. Ќе ги трнеме индикаторите и ќе покажеме како изгледа кога се обрет. И ова може да не. Ева. Значи, што ќе направиме сега? Ќе се придвижиме назад на претходниот bull market 2021 година. Така. Со тоа што е вака ќе го поставам за да видите како изгледа, значи сега ќе додадам неколку алткоини, ќе ги додадеме во иста димензија како што е и самиот биткоин, ќе додадам неколку, ќе додадам нови, ќе го додадам Solana, ќе го додадам ADA, ќе го додадам Ethereum затоа што ова се едни од најдобрите перформери генерално во историјата на крипто. Е сега, што можеме да заклучиме овдека? Погледнете. Значи, ако ги поставиме, да речем, на исто место, е, оприлика вака би било, да речем, дното. Значи, погледнете што случува. Прво имаме масивен памп на биткоин. Погледнете колку време каснат памповите на останатите алткоини. Погледнете. Значи, биткоин официјално го пробил предходниот all-time high октомври 2020 година. Така. Следниот памп, иако во оваа ситуација, значи, ADA имал памп првенствено, но тоа е нели само она прва корекција да речам, погледнете. Етериум својот памп го добил дури во јануари 2021 година. Цели 3 месеци покасно го добил својот памп. За потоа погледнете што се случува. И Solana, и ADA, и XRP, е сега. Има и склучоци на ова правило. Тоа што постојано кажувам. Секогаш го земам Chainlink како најдобар пример, затоа што Chainlink беше апла пример во претходниот bull market. Односно, погледнете. Chainlink направи претходен all-time high, значи прв направи all-time high, уште пред оваа корекција на биткоин. Но тоа се ретки примери. Овдека моментално можеме да го ставиме Каспа, можеме да го ставиме, може би потенцијално и Solana за овој bull market, останува да видиме. Но тоа се ретки примери каде што истите прават outperform на биткоин толку рано во пазарот. Најчесто, погледнете и сами, по големиот дел од алткоините добиваат свој bull market многу покасно. Прво, Етериум, како што кажавме, во октомври, во јануари се извинува, па потоа ADA во март, Solana во април и дури гледате колку касно, например, XRP тоа во август, така. Значи, некоја се случува практично пола, дури цела година да помине пред останатите да добијат свој bull market. Затоа ви кажувам, значи, овој чарт не е за джаве, ние уште не, значи, тоа е она што мора да го разберат многу од луѓето. Ние не сме почнали со bull market, други. Значи, тоа ако вашиот алткоин направил 10%, тоа не значи дека се наоѓа во bull market. Така да не се секирайте, алткоин сезоната ќе дојде, нема, јас не гледам причина зашто луѓето толку се уплашени, јас не можам да ви кажам што да правите со вашите алткоини, ако сакате да тргувате и мислите дека можете да ги продавате, значи, многу од луѓето прават една грешка која што е почетничка, мислејќи дека ако направил памп од 20% и ќе го продаде својот алткоин, после ќе го купи кога истиот ќе направи корекција од 8%. А што правиме ако вашиот алткоин направи корекција уште од 20% нагоре?
Много от луѓето тоа го прават и после разбираат, но за жал тоа се начини кои што мора сами да ги совладате, значи нема друг начин, мора сами да научите за тоа. И уште една битна работа кој сакам да ви покажам пред да продолжиме понатаму во однос алко и сезоната, за да ви стане јасно колку сме далеку од сето тоа, е и прост пример. Значи, ова е алко и сезоната во 2021 година. Така, со тоа што ние најголеми цени очекуваме за алткоини е кога ќе дојдеме овде, погледнете. Значи на вредност од 70 па нагоре. Така, кога било тоа? Во март 2021 година. Така, ако погледнеме на чарто што се случувало во март 2021 година, погледнете. Март 2021 година. Погледнете кај се наоѓа од биткоин во тоа време. Погледнете. Значи, биткоин веќе го направил својот прв врв во март 2021 година, пред конечно алткоините да направат свој потек кон следни all-time highs. Значи, дека, во предходни bull market е прост пример за тоа, погледнете. Значи, споредбено, на овој индикатор, каде што ние сме имале максимална вредност, значи, така речено, почеток на овој bull market за алткоините, каде што се ногаме над 70, таму се очекува дека ќе имаме масивен outperform на алткоините нас против биткоин, било дури кога биткоин што направил постигнал all-time high. Што е нормално, затоа што веќе оние кои што земаат енормни награди и профити, ги префрлаат истите во алткоините, прво во етериум, а потоа во останатите, како што покажавме, и многу едноставно е да видите дека сме во алткоин сезона. Така. А ние моментално не сме достигнале дури ни половина, значи ние ни до 50 не можеме да дојдеме. Така да, значи, ако мислите дека сме во алткоин сезона, се лажете, значи сме далеко од тоа, но како и да е, останува да видиме, се поред, ќе дојдеме и до тоа, јас сум овде да кажам што мислам, на вас останува да одлучите што ќе правите со сето тоа. И уште една интересна работа пред да продолжиме понатаму, значи, а тоа е овој макроканал кој што кажавме дека на вистина покажува многу голема сличност со овој bull market. Значи, не може да очекувате дека ќе биде ист, да бидеме јасни. Значи не може. Со тоа што овдека е пробивањето под и тоа јас овдека би го ставил овде. Ева, како би изгледало тоа? Погледнете. Иако можеби не е ист, значи оприлика станува збор за сличен терак, односно дури и во однос на временски период, погледнете. Значи, моментот кога овој чарт почна да се движи нагоре енормно, погледнете што се случува. И овој чарт почна да се движи во голем напредок. Така да, овдека мислам дека ќе имаме некоја блага копија на оној bull market од 2017 година. Ако мене прашувате, тоа е одлично, затоа што во претходните два примери, во едниот имавме врв, па корекција по уште еден многу поголем врв, кој што е многу редка ситуација, и овдека е многу лесно да се случи затоа што market капот на биткоин е премногу мал. Додека уште еден имаме, а тоа е во 2021 година, кој што имаше double top формација. Која што исто така многу чудна и може да не се случува многу, многу често, ова е најдобриот и најстандарден blow off top bull market и ако тоа се случи, овој bull market ќе биде многу добро, има голем изглед да се случи, затоа што големите играчи може тоа да го предизвикаат со преголем FOMO. Односно, не само јас, туку многу од стручњаците на пазарот веруваат дека ова може да биде последниот класичен bull market со blow off top, затоа што кога веќе ќе влезе премногу капитал, тогаш не можеме да очекуваме корекции од типот на 1000x, че тоа е многу редко кога станува збор за традиционалните пазари, а ако влегуваат дечките од традиционалните пазари, тогаш многу брзо после ова можеме да заборавиме на 1000x. Останува да видиме. Верувам дека ќе уследиме ова заедно, не гледам причина зашто ви престанала работата на каналот, така да се додека ви имате интерес, ќе бидем овде и ќе го гледаме тоа заедно. Не заборавајте дека се ногаме во води кои никогаш не биле тестирани. Ова е технологија, ова е капитално добро кое што никогаш предходно не било тестирано на ваков начин и немало воку голема историја. Се разбираме? Значи, кога ви споредувале други капитални добра, имате што да ги споредувате, посебно кога се од традиционалните пазари, затоа што имате слични примери. Ова е технологија која што е нова на пазарот и е единствена и е прв пат воведена на пазарот. Така. Второ, станува збор за надворот капитал, надворот традиционалните пазари, одредено капитално добро. Така да, сега влегувањето на традиционалните пазари во ова капитално добро е нешто што прв пат се случува на пазарот. Мораме да видиме како сето тоа ќе се одрази и да се поставиме соодветно. Никој не може да ви даде точно заклучок како сето тоа ќе се случува, можеме само да ви дадеме прилика идеја што ние очекуваме. Но како и да е, може да направите предикции, може да направите своји проекции, многу е битно да се прилагодите на она што доаѓа. Значи, не се нормално во поголемиот дел овие проекции и предикции нема да се исполнат, но ако имате соодветен
да речем, начин на който се прилагодувате на пазарот, много лесно може да го избегнете потенциалниот краш или потенциалното губење на портфолиото. Во секој случај, во оваа ситуација станува збор за сосема обратна ситуација, каде што само треба да го максимизираме профитот кој што потенциално може да го добиеме. И оние кои што велеат дека нели ќе ни требаат нови бои, дали се уште ни требаат нови бои да ја прашам, е сега интересно е тоа што многу од луѓето кога кажуваме дека се ногаме на fire sale, се ногаме, значи ево, fire sale, најниската вредност. Се ногаме на fire sale. Значи треба тука се купува. Се ногаме, погледнете што се случува. Сега моментално ние скокнавме скоро две цели категории, само што не сме влегле во accumulate. Каде што значи најниската можна цена за биткоин веќе е завршена за овој циклус. Погледнете сами, со тоа што дури и да се наоѓа на исто до тоа ниво, погледнете дека постепено цената се зголемува, затоа што и самото ниво расте. Ова е прогресивна фибоначи, поставување на фибоначи на прогресивен начин, така, логаритмички, каде што понатаму постојано цената се зголемува без разлика дали се ногите во најдолната категорија. Така да, тоа се уште е валиден инструмент и сосема добро ни покажува каде се ногиме. Битна работа исто така кој што ни покажува дека сме во следен bull market е NUPL. Или Net Unrealized Profit Loss, каде што можеме да видиме дека цената моментално само што влезе во belief. И, значи, ова, гледате, ова не е прв пат. Тоа е интересното што некои луѓе прв пат се сретнуваат со ова и нив е ова многу чудно. Така. Значи, погледнете. Ако го погледнеме ова предходно, логично во секој циклус сме влегувале во истиот момент. Значи, иако некоја сме имале корекции, погледнете, кога сме стигнале до belief, сме се коригирале, па потоа сме продолжили нагоре кон следен bull market. И овдека сме стигнале до belief, ова е COVID, не е вообичаено и нема да биде толку голема корекцијата, ако не беше COVID, но секогаш истата ситуација, се разбираме. Значи, нормално е да имаме корекција, тоа не е ништо ново, но битно е дека се ногаме на овој пат на bull market, кој што моментално го гледаме, погледнете. Така, и сега моментално се ногаме на овој дел, каде што помеѓу оптимизм belief сме, пред да се придвижиме нагоре кон full blown bull market. Останува да е како се до тоа ќе биде, но ќе го проследиме заедно. И исто така, уште една многу добра вест е висината на PUL Multiple. PUL Multiple во предходниве, така речено, е, сега ќе погледаме, че ова е 21, значи во предходниве 2 години е на највисоко ниво, што значи дека майнерите се во најголем профит во последните 2 години. Тоа е многу добро за нас, затоа што колку повисок е PUL Multiple, толку помалку майнерите треба да продаваат од својата количина на биткоини кои што ја копаат, за да ги покрие своите трошоци. Значи, колку повеќе е висока цената на биткоин, толку помалку биткоин треба да продава. Така? Значи, тоа е многу битно и да не забораваме дека сега има кој да го купи. BlackRock ги купи сите, така да ќе го продаваат на BlackRock. Биткоин го продаде кучата. Е, сега, следна битна работа која што мораме да напоменеме, погледнете. Акумулацијата продолжува, значи, после ова земање профит на првенствениот дел каде што го имахме овдека, погледнете што случува. Оп, пораст. Значи, од ова локално ниско ниво 12 милиони 296 хиляди, моментално сме на 12 милиони 568 хиляди. Значи околу 200 хиляди луѓе, 200 и колку 40 хиляди волети, се ново креирани со 0,01 биткоин. 0,1 биткоин, погледнете, корекцијата дури е незабележителна, погледнете. И понатаму продолжил да расте, и само што моментално се ногаме од ова првенствено стагнирање кое што бивахме овдека на како е, 4 милиони 489, сега е 4 милиони 552 хиляди, кои што имаат 0,1 биткоин, 1 биткоин, е овдека имаме мала стагнација, ќе гледаме ова за облување кој што гледаме овдека, но повторно се придвижуваме нагоре постепено, 10 биткоини е малку драстично намален, но намалувањето во оваа ситуација не значи дека луѓето продале. Многу често може да значи дека купиле доволно за да влезат во следната категорија, а тоа е 100 биткоин, каде што гледаме стагнација. Имавме раст и сега моментално имаме стагнација. И најбедната категорија, која што многу треба да ни интересира, а тоа е 1000 биткоини, кои што за прв пат во долг период можеме да кажеме дека е во нагорна линија. Погледнете сами, че ако го погледнеме во последен дел, значи од 16 ноември кога сме имале 2006 волети кои што поседуваат повеќе од 1000 биткоини, погледнете сега. 2032. Значи, ние имаме 26 нови волети кои што поседуваат повеќе од 1000 биткоини. Тоа ми покажува дека големите играчи се овде да акумулираат.
Значи допрва ке добиеме наплив на пазарот и една многу интересна изрека која што ја кажа Помпријано, значи да не забораваме дека ова не е стандарден пазар. Многу луѓето не сакаат да продаат на BlackRock и тоа е многу позитивно за нас, затоа што за разлика од традиционалните пазари, крипто пазарите се полни со што? Со луѓе кои што се ходлери. Тоа е невообичаено за традиционалните пазари. А ваквата ситуација кога што имаме енормна количина на ходлери, имаме повеќе од 70% од луѓето кои што не сакаат да продаат својот биткоин, ќе предизвика овие големи играчи да немаат од каде да купат и да мораат што да направат, да набилдаат цената нагоре и тоа енормно. Односно, нормално, секогаш ги проверуваме овие вести, повеќе од една година 70,6% од луѓето не продаваат своите биткоини. Што значи дека дали ќе има фад или не, ако имаше фад и можеше да се направи било каков тип на паника, погледнете. Кога имаше колапс на FTX, погледнете. Беше 66. Наместо овде кога имаме масивен пад на ова, ние и понатаму се зголемуваме. Што значи дека луѓето, оние кои што сакаат да чуваат, само продолжуваат да купуваат, така? Значи повеќе од една година 70% од новчаниците не продавале биткоин. Не правеле никакви промени на својот биткоин. Така, значи тоа треба да покажува дека овдека традиционалните пазари се среќаваат со поинаков тип на животно. Значи ова не е стандарден пазар каде што ако ги исплашиш сите ќе почнат да продаваат. Овдека луѓето не продаваат. Ова се фанатици кои што знаат која е вредноста на биткоин и тоа треба да не радува, затоа што колку повеќе такви фанатици има меѓу нас, толку повеќе традиционалните пазари нема да имаат избор освен што да купуваат тоа што е потенцијално на пазарот. А колку помалку има на пазарот, толку поскап истиот ќе биде. Така да, со среќа на BlackRock, останува да видиме како се тоа ќе се одвива, а на крај, нормално, мораме уште еднаш да го напомениме се тоа. Значи, 138 денови до следниот халвинг. Ова е главната мерка која што ја следиме и ова е главната мерка која што ни покажува кога официјално сме во bull market, кога официјално сме во bear market. До сега не изневерила, овој циклус и понатаму продолжува на секој 4 години и сега за сега, кога веќе не изневерил, продолжуваме и понатаму да го следиме истиот. Така да, тоа е се во однос на техничката анализа денеска, се надам дека работите ви станаа малку појасни. А како и секогаш на самиот крај би сакал да напоменам неколку работи. Прва и секогаш најбитна, затоа што се уште добивам пораки од многу од нашите членови дека постојат луѓе кои што се обидуваат да злоупотребат нашата работа. Така да бидете препазливи. Многу од овие, да речем, канали или страни кои што ви праќаат пораки, тоа не сум јас, значи доколку нема ниту следачи, ниту лайкови, погледнете на самата страна, знаете дека станува збор за некој што се обидува да ви измами. Бидете многу внимателни, на жал не можам да ве заштитам. Многу пати, значи, сме ги блокирале, сме ги пријавувале на Facebook, едноставно луѓето прават нови вакви страни, така да ќе ве замолам, ако видите било каков тип профил ваков, пријавете го на Facebook дека е фейк профил. Значи многу лесно може да го направите тоа, само отидете во опции и да се обидиме да ги заштитиме луѓето за да не настрадаат. Така да не очекувате никаков тип на airdropови, не очекувате никаков тип на giveaway, значи такво нешто нема на нашиот канал. И ако некој ви пишува прв, тоа дефинитивно не сум јас, тоа е најчесто некој што се обидува да ве измами. Така да во оваа ситуација бидете препазливи, како се движиме кога следниот bull market ќе има се повеќе и повеќе вакви буба шваби. Како што знаете, кај нас нели на еден комите има тројца кодоши, за жал тоа е реалноста, така да бидете внимателни, не сакам никој да настрада, но тоа е се што можам да направам да ве предупредам. Во меѓувреме, ова се нашите социјални мрежи, може да ги најдете во било кое видео, во неговата дескрипција, каде што би ви препорачал да ги следите истите со цел да ги добивате нашите известувања на време. Многу често правиме известувања кои што не ги правиме преку видео, туку ги доставуваме како пост, како слика, како нешто такво. Така да заследете ги овие наши социјални мрежи како би можеле да добиете што повеќе информации. Нормално би сакал да ви напоменам и за една интересна работа која што обидуваме да ја направиме. Многу од вас изрази желба да ме почестат за мојата работа, затоа што нели ова е се бесплатно. Нашиот канал ниту во еден момент нема никаков тип на плаќање, ниту пак ќе има. И затоа ова е како начин, доколку сакате да не почестите кафе за нашата работа, тоа може да го направите на овие блокчейн адреси, како и на оваа апликација, која што може да најдете на овој линк, што уствари ви дава начин да ни купите кафе, така речено, а сето тоа ние ќе го искористиме со цел да направиме една добротворна акција во Велес, со помош на одредена организација, која што се обидува да ги нахрани оние малку помалку срекните. Сето тоа ќе биде направено во видео, ќе биде интересно, верувам дека ќе ви се допадне кога ќе го направиме. И како и секогаш, значи, нашиот канал
е безплатен, нашата работа е безплатна, идеята е да се описмени македонският народ во однос на криптоиндустријата, затоа што секогаш сме последни во светот, така да се што бараме од вас е доколку ви се допаѓа мојата работа и доколку мислите дека може да се научи нешто од истата, да ни помогнете да го препорачате на нашиот канал на некој што би сакал да научи нешто повеќе за криптосферата. Гледате дека еве според нашиот последен пост, значи работата на нашиот канал се исплати. 95% од повеќе од 170 луѓе кои што гласаа се во профит по гледањето на нашиот канал, што значи дека нашата работа е очигледно исплатлива, тоа е моето најголемо благодарно. И за крај, не можам да се воздржам, јас се извинувам, но морам да изедам гомна. Имаме Influencer Awards, морам да ги видам значи категориите. Уште еднаш ќе кажам истото од постот, па како сака да сватете ме. Значи имаме категории во кои што имаме само се извинувам, морам да ги најдам. Да. Значи имате категорија за патување, а 90% од младите во Македонија не може да си дозволат до Охрид да отидат, до Дојран да отидат и тоа еднаш годишно. Мода, дали треба да кажам, значи не може патики да си купат деца во нашата држава, ние битно имаме инфлуенсери за мода. Така не, со кесиња, со ластичиња, така. Или е исто храна, значи нашиот народ сирова не може да сврзе од крај со крај, од први до први, ама не се секирајте, битно фенси храна има, значи ќе припремат инфлуенсерије, секоја си чест за фитнес, тука не може да кажам ништо, затоа што станува збор за здрав начин на живот, голем поборител за сето тоа, но останато лайфстайл, дечки, дома е мрак, пичко, матер, ние имаме инфлуенсер за лайфстайл. Али добро, во ред, значи нели, тоа е тоа. Не се надевам некој од вас не му текнало да ме пријави овдека. Туку пак ќе напоменам за вакви кути кои што имаат инфлуенсер награди. Значи, дај ве луѓе, направите нешто паметно, инфлуенсер за наука, така, инфлуенсер за во ситуација, не мора да биде финансија и економија, нека биде било кое друго нешто паметно што може да му помогне на некој од нашите млади да научи нешто. Направете инфлуенсер за ставање во природа, извидник, направете нешто паметно, нешто што навистина може да им помогне на младите. Ги правиме младите старлети и фраери, значи, зорле, буткаме на тоа инфлуенсери и битни личности да бидат луѓе кои што немаат 2 грама мозок и кои што со нели своите надворешни, да речем, особини, се, не знам, пример за младите во Македонија. Катастрофа, значи, толку жално не можам да верувам, но како и да е, морам да го кажем ова, како сака да сватете го, поздравје да ги убави на здравје, само напред. Тоа е тоа. И сега во следното видео, поздрав од Крипто Кемиџија.